земе и што заслужува? Јас сум Ванчо Кировски, пчелар од Кочанин. Се занимавам со пчеларство од 1993 година като дополнителна дејност. Произведувам сите пчелни производи што ги дава пчеларството. Ги комбинирам и затоа сакам да ги представам тука пред кувачите, за да видат колку пчеларството нуди широки можности и креативност во производството на пчелните производи. Кој базар е овој поред на Националната федерација на фармери? Националната федерација на фармери, во Организација на Националната федерација на фармери и шведската агенција VFX е трети поред саем оваа година во Ситимов. Има ли ефект овие саеми и базари кои што се организираат на продажбата? Ефектите се појават подосно, меѓутоа има ефект. Од самите изложувачи разговорот се види задоволство дека се ствара една добра релација меѓу купувачите и фармерите кои ги производат овие пчелни производи, и тоа е најважно. Бидејќи ние сме на овие простори, на ова сонце, на ова почва се добиват производи, и тоа е многу важно за да го знаат купувачите и да го усетат тој вкус. Значи томатот во Германија, зрејани во Македонија не е исто. Така и со медот, така и со сите пчелни производи. Да, ама ние се помалку произведуваме храна, а се повеќе увезуваме храна, така што и томатот ни стана увозен. Тоа е политички проблем. Значи тоа е политички проблем, значи ние не споруваме за тоа. Значи ние не можеме да бидеме конкуренција на големите производители. Ние сме мали регистрирани оператори за положба од куќен праг. И ние се трудиме квалитетно да го инновираме баш преку овие саеми во непосреден контакт со купувачите. И тоа е поентата на овие изложби. Значи ние сакаме куќниот праг да го донесеме сега во Ситимол, Даймонд или во Изгейт, или во било кој мол, или во паркот, кај што се тише народот, за да биде подостапен покрај што е достапен дали во овие продажните на зелените пазари. Имаат ли капацитет малите семени производители, без разлика дали е тоа мед или друг тип на некоја органска храна, да излезат на пазарот во смисла да извезуваат? И што им треба повеќе, а да не се субвенции? Значи ние секогаш зборуваме за извоз, а увезуваме храна. Тоа да го рачистиме. Значи ние имаме производство недоволно за нашите граѓани. Значи ние единствено ако сакаме да имаме препознатлив бренд или поголеми количини, тогаш треба да се организираме строгни фармери кои ќе работат на квалитетот, кои ќе се работат меѓу себе, ќе имат добри принципи на соработка и на производство, ќе имат своји комисии и контроли на своите производи, и на тој начин можеме да бидеме добри за пазарот. Али најважно е пазарот на Македонија да го задоволиме, а после ако сте добри од страна, многу лесно ќе ве препознаат и ќе може многу лесно да извозувате и за странство. Значи ние мора прво да почнеме од себе. Не да почнеме колку е производот наш на запад и како ние тоа е погрешен пристап. Значи се почнува од темелот е да се земјоделецот на нивата.